Вообразен болен од Шекспира во изведба на учениците од Средното стручно општинско училиште Димитрија Чуповски повторпат ќе биде одиграна во салата Бели Мугри. Учениците овој пат решиле средствата од продажбата на влезниците да ги наменат во хуманитарни цели. По неколкуте активности и Средното хемиско училиште се вклучува во борбата да се соберат потребните пари за тримесечното лекување на Стојанче Димовски во Кина. Пред две недели ја одигравме еднаш, тоа беше по повод патрониот празник на училиштето Димитрија Чуповски, но поради големиот интерес на оние кои ја пропуштија, одлучивме да ја дадеме уште еднаш, но овој пат со хуманитарен карактер. Одлучивме да биде влезните до 30 денари, а собраните средства да ги дадеме во донација за Стојанче Димовски, кој боледува од церебрална парализа. Сакавме да ја побудиме хуманоста кај останатите посетители и да ги привлечеме да дојдат на оваа представа. Учениците се задоволни од првото прикажување на представата, велат дека иако аматери, добро се снашле во улогата на актери. Подготвени се доколку има интерес представата да ја играат и понатаму. Слушнавме многу позитивни коментари. Иако имавме краток период за да подготвиме, сепак испаднавме одлично и покажавме дека сепак има талент и помеѓу младите. Нас не ни е проблем, значи сепак се работи за човечки живот и ние сакаме да подадеме рака на таков човек. Сепак наша цел е да се придружиме на акцијата, да подариме насмевка на детското лице и да помогнеме. Влезницата за представата чини 30 денари. Истата ќе биде одиграна во четврток со почеток во 18 часот.